почитувани гледачи, добрини дојдовте во најновата емисија на наша сцена. И во оваа наша сцена ќе погледнете бројни новитети од гостувањата на нашите музички имиња тука во импродукција. Накратко, гости оваа измината седмица ни беа Спасе Антевски и Велешкиот екстрим бенд, Татјана Стефановска, која што на нејзин терен сними нов видеозапис, како и Ице Атанасовски сакс. Причина повеќе и повод за да ни гледате. Започнуваме со најновата наша сцена. Како што кажавме, изминативе неколку денови, гости во импродукција беа Спасе Антевски и Велешкиот бенд Екстрим. Тие ја промовираа нивната нова песна која носи наслов Пуста печалба. Во периодов се со полни раце работни ангажмани. Најавуваат и снимање на мини-шоу со познати кавер песни. Повеќе од разговорот со нив. Почитувани гледачи, овој пат со мене во студиото има прекрасни момци, како што можете и сами да погледнете. Станува збор за Спасе Антевски и Екстрим бенд. Најпрво, добро дојдовте и како се чувствувате во нашето студио? Здраво, здраво. Ние се чувствуваме прекрасно, како и секогаш кога дојдеме во вашата телевизија, во вашето студио. Благодарам на поканата и поздрав до сите ваши гледачи на вашата телевизија, на Интеве. Така, Спасе, кој е поводот за ова гостување во импродукција? Така, поводот е, имаме една нова песна. Оваа нова песна требаше да се промовира не дека околу нова година, како и што пуштите и нели, најава за нова година, ама од оправдани причини, нели, од таа бура околу нова година со тие свирки настапи, малку закасниме и така да сега ќе ја промовираме новата песна. Како се вика новата песна? Новата песна се вика Пуста печалба. Така, значи печалбарска тематика. Печалбарска, чие дело е оваа песна? Оваа песна е на Далибор Ѓосич Даки. Песната е прекрасна и па посветена е на сите, нели, наши печалбари што се далеку од својот роден крај, од своите фамилии, и песната ја посветувам на нив. Цела песна е на Далибор, значи текст, аранжман, музика. Еве ќе поздравам нашиот колега Джелјо Дестановски. Он си даде свој придонес со неговиот инструмент за песната да изгледа како што изгледа и ќе слушнат сега гледачите на Интер. Така, која е другата песна? Другата песна е исто убава песна од Дамјан Стојановски, Тешко мина докторе, таа е отсвирена во живо. Така, значи добро познати од хит Тешко мина доктора. Да, таа е отсвирена во живо, исто прекрасна песна и ја отсвиривме во живо и сакам да презентираме исто на вашата телевизија. Така, кои се вашите очекувања од овие песни? Дали мислите дека ќе бидат добро прифатени? Па јас се надевам дека ќе бидат прифатени, мислам дека се отсвирени како што треба, културно, убаво звучат песните и мислам дека ќе бидат прифатени. Има и реакции веќе. Песните, мислам песната што е на Дамјан Стојановски, што е работиме нели по журките, по свадбите, ја бараат доста, убава песна. И сакам да промовирам и овде кај вас. Така и заслужи да ја снимите во живо, така. Па да, сакам да снимиме во живо и мислам убаво звучи, се надевам дека ќе ја прифатат и гледачите. Така, јас сум сигурна дека ќе им се допадне и на нашите гледачи вашата изведба. Спасе, да го искористиме твоето доаѓање во нашето студио. Кои други активности ги имаш во моментов? Па во моментов малку имаме повеќе време, морам да кажам, и сакам ова така малку пословно време, нели овие месеци, февруари, март, доека се постите, нели, пред настапите, пред свадбите, сакам да го искористиме вака со гостување на телевизија. Исто сега имам една нова песна, почнам да работам, се надевам дека оваа година ќе го завршам албумот што го планирам веќе така подолг период. Така, дали веќе знаеш колку песни ќе се најдат на тој албум? Дали размислуваш? Па, јас малку брзам за да го издадам албумот оваа година. Мислам дека има 8 песни на албумот. Тоа ќе бидат сите твои авторски или ќе има и некои препејани? Сите се мои авторски. Нема препејани песни, сите ќе бидат мои песни и се надевам дека ќе завршам оваа година. Така, дали може би оваа година престои некоја турнија, дали сте може би во преговори за некој настап во подалечните земји? Па сега за сега немаме некоја најава. Се разбира, освен свирките во Македонија, што се низ Македонија, нема најава некоја за востранство, али никој пат не се знае. Ние мораме да работиме, мораме да снимаме, мораме да презентираме материјал, а гледачите да си одберат квалитет
и така да се си доаѓа по своја и настапи и надворот Македонија и секи си дојде. Така, како стоиме со настапите во Македонија? Дали веќе имаме полна агенда? Да, да, имаме настапи веќе закажани, така да кажам, повеќето се свадби. Освен други приватни забави што се, нели, со свадбите сме веќе ангажирани па цело лето. Така, Екстрим Бенд најавуваат нов проект. За каков проект станува збор? Да, така да кажам, значи Екстрим Бенд од Велес, барем да, значи добре дојде на сите гледачи на ИНТВ телевизија. Значи се работи за проект, значи на кавер песнички кои што ќе ги направиме за во текот на март месец, значи планирано е да испадне во етер овој проект, ќе биде едно како мини шоу да кажам и се надевам дека ќе налетаме на добри импресии кај гледачите, али отом потом, значи во соработка со Спасе и некои други естрадни звезди, само нека остане тајна, значи остануваме на тоа да во март излезе проектот, па понатаму се надеваме на, нели? Така, значи најавуваме нов видеопроект, а нашите гледачи ќе имаат можност да уживаат во сите тие прекрасни песни во ваша изведба. А како стоите вие со настапите? Дали сте ангажирани на семејните веселби? Вие најчесто сте на семејни веселби? Да. Секако, значи агендата е полна за оваа година, веќе може да кажам. Значи работиме активно сега. Моментално сме стационирани во Велес по ресторани со тезги, така речено, кажано. Популарно, меѓутоа имаме и доста свадби во Инина, така се надам и чим вака има нови активности, ново снимање, ќе има уште повеќе. Што повеќе агендата ќе биде уште пополна. Така. Да. А вие соработувате со Спасе долго време, каква е соработката? Значи со Спасе се знаеме многу време, долги години. Знаат повеќето од колегите. Соработката ни е супер, може да кажам и се надам нека така и ќе продолжиме. И како што кажа, тоа си да се стремиме кон поголем успех, како и да е. Така, ти благодарам, Спасе. Нашите гледачи добро те знаат од шоуто од Звезде Гранда. Какво искуството од едно такво шоу? Искуството е големо. Човек, колку и да мисли дека знае, пак не знае. И таму има некои нови случувања, некои нови емоции. Звездите на Гранд ми донесува, мислам, популярност и луѓето те препознаваат веќе, повеќе. Сите ги гледаат тие емисии, како и да е. Тие се најгледани во моментов, мислам, можам да кажам. Така, ја мислам дека се најгледани и не е кузне колку, да речам, на финансиски план, ама многу помогна што луѓето веќе те препознаваат, те знаат и сега е на мене редот. Да снимам материјал, да промовирам на гледачите и така да тоа е тоа. Луѓето веќе те знаат што музика пееш, презентираш и секако. Другото... Така ги знаат твоите квалитети и очекуваат нешто. Така, тоа е, да. А што ќе им порачаш на оние млади таленти кои сакаат во иднина да се пријават и да бидат дел од некоја вакво шоу? Па јас ќе им порачам да не одат сами, како што мислам јас идев сам, мада не требаше, нели, тоа си носи своје, јас си возев сам до таму и многу е напорно и треба да мислиш и на концентрација и на песните и на матриците и на стајлингот и движењата и се гледа таму и нека си побарат помош од така поискусни пејачи и да не одат сами да си изберат и песна со помош на други. Обично така песна која им одговара на нивниот. Нормално некој друг кој ќе те слушне може поубав коментар да ти даде него ти сам што си мислиш. Така. А ми сме само уверени, мислам дека ова ќе помине, ама не е така, нека си побарат помош сите тие кои што си одат, нека се консултираат. И мислам дека нема да сгрешат. Така, јас ви благодарам што одвоивте време да кажете збор два за нашите гледачи. Посакувам вашата зенечка песна да биде доста слушана и прифатена од сите македонци ширум светот. Се надеваме. Така. И ви очекуваме повторно во нашето студио. Секако. Фала ви на вас што не поканивте и во секој време сме тука. За вашата телевизија. Благодарам.
da si zori, prvi petli pejan, mene duša mi se stega. Na gore betke odavna daleko se spremam, solci ronam gdje si onda. Кирката од Битола Татјана Стефановска деновиве го снимаше својот најнов видеозапис за песната Си одам. Песната која што Татјана љубопитно ја чуваше една година надвор од очите на јавноста, овој пат добива свој видеозапис. Видеозаписот се снимаше во нејзината родна Битола на три локации во Битола. Татјана смени три стајлинзи за овој видеозапис.
Во интервјуто таа кажува и зошто ја викаат кралица кога оди на настапите во Турција, како и тоа дека нема да го изостават со мите зимскиот одмор. Почитувани гледачи, им продукција на најновото музичко парче кое што наскоро имате можност да го погледнете, новиот видеозапис за песната Си одам од Татјана Стефановска. Овој пат ние сме на нејзина територија во градот на конзулите Битола. Тања, добро ни дојде. Добро дојдовте вие. Ајде, еве, им откривме на гледачите, станува збор за нов видеозапис, твоја нова песна, нешто повеќе околу тоа. Песната излезе на пред една година. Имам повеќе пати кажано, не ја форсирав многу, не ја постирав, не ја промовирав, затоа што сакав да излезе како комплет со видеозапис. Еве, токму денес тоа одлучивме да го правиме после долги подготовки, затоа што знаеме, мислам, јас и ти знаеме, гледачите немаат појма многу колку треба организација да се има за едно видео од 3-4 минути. Овој пат на мој терен, како што кажа. Во Битола. Првата локација каде што снимавме беше на Молика, на Пелистер, поточно, на скијачкиот дел, во снег, во една убава природа, се видува тука и убавините на Пелистер. Втората локација е тука, на Широк Сокак, во кафичот Симбол. Потоа одиме во кафе-ресторан Бела Куќа и тука мислам дека имаме еден добар склоп од сцени кои што кога ќе се вклопат ќе изгледа многу убаво. Имам уште едно снимање со еден дечко Аки, поздрав и до него, кој што ќе снима како ќе покажува борачки вештини во еден кикбокс клуб да речам, Енерџи. И тоа е тоа. Да напомениме дека горе на Пелистер имавме и уште еден додаток, пропратен, значи асистент, да кажеме, девојчето со виолината. Девојчето со виолината, Милена, која што преубаво изгледаше, нели, во сета таа природа. Да. Ајде да кажеме збор два околу песната, значи музика, текст, аранжман. Музиката и аранжманот е на Дејан Момировски, текст на Борче Нечовски, мојот редовен тим, кој што не го менувам. Тоа е тоа. До сега, колку си задоволна од она што до сега малце, ете, го сработиме, може би сме на половината, но сепак. Одлично оди до сега. Така, со повеќе паузи, нели, заменување на стајлинг, кој што е најнапорен дел во текот на едно снимање. Кој се погрижи, еве, за стајлингот, се ме навлечен на збор? За стајлингот, косата ми ја спремаше фризерско студио Кики Серафимова, а за шмингата се погрижи Кристијан Белеза. Тања, уште една штука, значи уште едни луѓе кои што ми помогна за нареден стајлинг што ќе види, КК Дизайн од Битола. Тоа значи дека да очекува публиката некоја драстична промена? Па, ќе има три различни стајлинзи. Морам тука да ги напоменам, значи за снимањето горе на Пелистер. Носев едни преубави наочари од битолската продавница, многу добро позната Цајс. Ете, исто така благодарна за нив, многу спонзори, нели на домашен терен, многу познати луѓе, не дека Охрид немам помош, и таму имам помош, меѓутоа еве сега да се покажат и битолчани малку. Дома си е дома, што би рекле. Што прави во овој период Тања? Каде се настапуваш, каде те има, каде може публиката да те види? Во моментов сум тука, престојувам во Битола, нели на домашен терен, го чекам сопругот да се врати од турнеја, а тогаш ќе си одиме заедно во Охрид. Периодов помина, нели, со новогодишните празници, забави тука низ Македонија. 31. дочекот работев во Скопје во еден ресторан, во Розенберг, потоа пеев, нели, во гостивар Стара Нова година. Сега наредно што имам можеби за денот на влюбените ќе пеам тука во Битола, во ресторанот Винарска Визба Лозар. Потоа настапувам во Прилеп на 17. февруари на една ловџиска забава. И тоа е тоа. За понатаму, нели, за план за понатаму, ете да излезе спотот. Во преговор сум за две турнеи. Потом здравје ќе видиме. Чиста гостинка си во Турција. Таму веќе те пречекуваат со широко отворени порти, ако може да се каже, да, кралица е секој коментар. Да, тоа се забележува на мојот Facebook профил, како одредени особи пишат кралица. Мене малку ми е незгодно заради тоа, не дека јас
меѓутоа толку ја почитуваат македонската песна, еве ова јас го кажувам, и сите колеги кои што биле таму исто се нарекувани. Разбирате, толку преголема почит имаат спрема нас што така не нарекуваат. Би било нескромно да изјавувам како реагира, затоа што навистина изгледа ќе звучи неверојатно. Како не знам која балканска звезда да иди, и нашето пријателство од тој момент останува вечно. Значи, тие се наши гости, едноставно на човек кој што ти прави толку почит, не можеш да не му вратиш со истата мера. Крали се зборува доволно. Во смисол на музиката, веројатно мислат, тие зборуваат македонски, но не толку добро, и така ги одбираат оние највпечатливите зборови, така да може би звучи надмено, но не ме нарекуваат само мене, туку и моите колешки кои што одат таму, Елена, Сузана, Нета, значи сите. Се оставили, значи, позитивен печаток, кај ни, па токму затоа е тој епитет кој што ве нарекуваат. Што во поглед на фестивалските настани оваа година, значи, ќе ги има сепак оние стандардни фестивали, дали веќе имаш во план да настапиш на некој? Ова година, минатата година, настапив на Валандово, убава песна имав, убав настап, убава изведба, нели во живо е. Ова година немам уште планирано, сега се конкурсот за Валандово е, нема да настапам ова година на тој фестивал. Кажа го чекаш Мите да се врати од турнејата, некако го скокнавте зимскиот одмор, но сепак би требало да го надохнадите. Имате некаде во план да одидете? Имаме кратко време да одиме, нели, до Банско, ни беше планот, сега ќе видиме, нели, кога планираш. Два месеци бевме скоро разделени, се уште сме. Секоја нова година тој настапува е на турнеја со некој од нашите колеги, некогаш со мене, заедно сме во Америка. Таму е секоја нова година и така да тој период од месец и пол два јас го поминувам тука во Битола и ги полнам батериите. Одлично, сосема за крај, Тања, еве што конкретно очекуваш од овој видеозапис, кој што ќе го погледне публиката, кои се твоите очекувања, еве првично? Искрено, песната е со еден многу висок квалитет. Нескромно можам да речам дека таква балада во фолк кафелата не се има одамна сдушната, значи една модерна балада, нели со фолк некои призвуци. По самото тоа што песната очекувам дека е хит, видеото е топ сега за сега, ќе видиме нели доправа, верувам дека ќе биде многу убаво. Очекувам големи резултати, високи мислења за овој цел проект. Го очекуваме и ние и секако се гледаме на промоцијата на новиот видеозапис во Импродукција. Секако, ви благодарам. Ваше посветло.
за крај на оваа наша сцена ќе го погледнеме Ице Атанасовски, саксофонистот, кој што од најраното детство се дружи со својот омилен инструмент и се бележи бројни настапи надвор од нашава земја, а за скоро време најавува и подготовка на албум со своји авторски песни. Тука во наша сцена ќе ја погледнеме неговата циганчица. Почитувани гледачи, наш денешен гост во импродукција е Ице Атанасовски. Ице, добри ни дојдовте. Добри најдов. Баш пријатно се чувствувам во вашето студио. Секогаш сум добро дојден, топло пречекан и ви посакувам се најдобро, како и досега што си работите и тоа од мене топло пречекан. Благодариме за убавите зборови. Ајде накратко да кажеме што е она ново што е кај тебе и на некој начин како ја заокружи изминатата 2017 година. Значи ново кај мене има овај нов материјал, ново CD. Затоа ќе следат после тоа ќе имаме видео спотови. Тоа би било за сега кратко околу тој проект. Така, околу CD-то да споменеме, да кажеме колку песни, какви, за какви песни станува збор, за какви инструменталки предпоставувам? Тоа се авторски дела, тоа се мои дела и нешто имам превземено од мојот татко, кој беше исто музичар. И ќе имам, значи, 8 до 10, максимално до 10 авторски дела. Така, во новогодишното шоу на импродукција исто така промовираше две песни. Кои беа тие песни? Значи, едното е Андреј Чочек, тоа е по мојот син, тоа е Амен. Точно. И другото е Разиграна циганчица, тоа е некој материјал што ќе имат прилика гледачите да го слушнат и сами ќе оценат дали е добро и колку е добро. Предлагаме сега да го погледнат гледачите тој материјал. Thank you.
прекрасни музички парчиња, морам да признаме мојата оценка. Ите, како помина новогодишните празници, знаеме за сите музичари се турбоработни, каде се настапуваше, каде имаше турнеи? Па вака, новогодишните празници дочекот во Швајцарија во Лозана. Прво да го поздравам, значи мојот менаџер Хари Сековски, голем поздрав. Имавме значи прелова турнеја со маестро Милан Завков, Бобан Мојсовски и Стојне Никола. Потоа исто божичните празници ги поминав во Швајцарија. Исто имавме добра добра забава, топло пречекање од нашите овај таму во Лозана. После тоа одевме, значи стара нова година бе во Улм, тоа е во Германија, и сега последната свирка беше во Словенија. Тоа е Водици, нашиот православен голем празник. Колку нашинците се желни таму во далечните земји да слушаат македонска музика? Па да, значи во како што се минува времето, како што име, значи се повеќе не барат на турнеи, се повеќе сакаат наша македонска музика, и мило ми е што го сакаат, значи она баш наше традиционално, како и од изворни инструменти, така значи од песна, и значи тоа е стварно добро да се види, да се доживе онај амбиент таму кој го прават нашите во странство. Важи ли девизата дека македонската музика е повеќе слушана надвор отколку тука? Да, дефинитивно, точно. Тоа го тврдам. Кои се следни планови за оваа година? Последни планови. Прво да завршиме, значи, со спотовите, тоа со интерве нормално. И после тоа, значи, одиме за Швајцарија, после тоа одиме, значи, Италија и така. Значи, тоа би било накратко. Едно прашање за крај. Направивте голем број турнеи надвор од нашата земја. Што е со овдешните настапи? Колку сте овде барани? Да, исто, значи, колку што сум застапен надвор од нашата држава, толку сум и тука нормално. Значи, имам соло кариера, имам добар пат и добро сум прифатен кај колегите, кај групите со кои се работувам, и мислам дека продолжуваме со истиот темп. Ви посакуваме многу успехи понатака. Ви благодарам. И тука некаде е крајот на оваа наша сцена. Голема благодарност за вас, за вашето внимание. Верувам дека сте побогати и секако порасположени со она што го слушнавте од македонската музичка сцена. Голема благодарност и до птиците Мисара од Струга, кои што се погрижија за мојот изглед. Повторна средба ви закажувам за точно 7 дена. До видување.